Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Многу поздрав до телевизија ТВ Сонце и до сите вработени во телевизијата. А исто така, користам можност преку вашиот медиум да го поздравам и мојот македонски народ. Добро. Денеска многу убаво знае нашиот народец дека година дена славиме од пропаднатиот референдум. Токму затоа напишав нешто со свои зборови, па сакам да се обратам преку вашиот медиум и да слушне македонскиот народ. Ој, Европо, ти блуднице стара, проклета да бидеш, мир да немаш. Во дамнина ја отвори балканската врата. Го растури твоето гнасно семе на нашата почва, на твојата лакомост и нема крај. Ја го раскара народецот цел. 913-та ја распарчи нашата мајка, од градите ги одвои твоите чеда, ги поклони на душмани, да ги мачат и измачуваат и да страдат. И ова парче земја што ни го остави, повторно сакаш да го дадеш на душмани. Го посеа твоето зло меѓу нашиот миролюбив народ, меѓу нашите браќа и сестри. Но нека, нека се ближи твоето време, кога ѓаволот со кого си се фатила во игра, а и ти самата си ѓавол, ќе настрадаш. На твојата крајност, на твојот презир нема крај. Се гледа дека и твоите чеда почнаа да бегат од твоите прегратки, ќе те остават сама, ќе плачеш и ти по нив, а твојата учителка, големата мечка, ќе ја снема и ќе се скрши нејзиниот трон на кој што седи. А нејзините осум рога ќе се распарчат, ќе ја снема, ќе се изгуби во пеколот. Но наша Македонија ќе живее, Бог ќе ја заштити од пружените гнасни раце кои сакаат да ја грабнат, да ја уништат, да ја снема. Името сакаат да ни го уништат, но тоа е аманет од нашите предци, кои крвареа во дамнина, кои не жалејќи си ги своите животи, ја пролеава својата крв за оваа мајка Македонија, која што денес ја славиме, нејзиното име за нас е светиња, македонски народе. Ве молам, чувајте го ова име, ова е аманет од нашите предци, ова е нашата светиња за која што треба да пееме, да пишуваме, да се радуваме на името Македонија, зашто Бог, кога е створил оваа државичка, и го дал името Македонија. Па зар треба на едни изроди кои што се створиле на ова тло, кои што посегнаа по убавината на наша Македонија, да ја уништат, да ја снема, да веруваме? Не, мајко Македонио, ти имаш синови кои и сестри, чеда твои кои ја сакаат, кои ја милуваат оваа земја и кои до последната капка ќе ја се борат за да го сочуваат твојот мир, твојата убавина, твоето име. Вечна Македонија, секогаш вечна, а никогаш северна. Жив и здрав да сте ми, мој македонски народе, бидете ми поздравени и благодарам што ми го отстапивте овој простор. Благодарам за вашето јавување. Почитувани гледачи, ќе направиме кратка пауза, потоа се враќаме назад во студио.